Како сте утринава? Добро. Овде како во Скопје имаше и слана, бога ми малку и така, а тетово по чапка, да нема и снегче од себе еде? Не, затоа што имаме ведри денови, значи, инако малку провејуваше снег во неделата, но тоа беше многу малку. Се уште немаме снег, се уште имаме сонце. Одлично. Добри вести. Сакам да ве прашам за вчера одржаната седница на кризниот штаб при општина Тетово, каде расправавте за состојбите со заразата, со епидемијата и така натаму. Што се основните информации кои што ги разгледавте на кризниот штаб? Значи, според информациите што ги имаме, дневно во Тетово и петте околни општини, на дневна основа во целина секој ден веќе повеќе од 3 недели имаме тенденција на бројки кои според нас се сериозни. Паѓаме некаде под 70 на разболени, значи дневно. И од информациите што ги добивме, значи од клиничкиот центар, дневно во клиничкиот центар се лекуваат од 45 до 50 пациенти кои имаат потреба од кислород, значи со потешка клиничка слика. Додека исто така тенденцијата е да секој кој има потреба од тој тип на поддршка да ја добие. За сега веќе се вршени внатрешни реорганизации во болницата за да може да се има кревет за секој што за тоа има потреба. Додека исто така пациентите со полесна клиничка слика, значи ја добиваат потребната терапија дома. Апсолутно тоа што останува многу важно е фактот и ние инсистираме и апелираме редовно, значи да се одржи дистанцата и што е многу важно, значи да граѓаните, ако може, максимално да даваат придонес, да сите секој тип на семени собирања да ги одложат затоа што се смета дека тој тип, значи на собирањата се една од опасностите што доведуваат до проширување на вирус поради затворените простори. Сакам да ве прашам во моментот во Тетово и петте општини околу Тетово, значи оние кои што гравитираат околу градот, има негде околу 1000 активни лица, 1004 според точната статистика, така 140 досега се починати. Јас ги гледам и статистиките на ова што го прави МВР со една настојчивост секој ден да предупредува и да казнува дури за неносење маски. Тие бројки во Тетово не се, да кажам, фрапантни, тоа се по што ја знам по 3-40 луѓе дневно се казнуваат за неносење маски. Што е вашиот впечаток? Свесни ли се граѓаните за важноста од носењето маски? Па, јас мислам дека за разлика од почетоците кога навистина требаше да се инсистира, за жал лекцијата во однесувањето кон болеста, мислам дека не само на ниво на град, туку на ниво на свет, доаѓа како резултат на фактот што се повеќе семејства, веќе сето тоа го чувствуваат од близко. И апсолутно, значи, свеста сега, у овој момент е позголемена, но исто така има исто и многу да се направи од тој аспект на зголемување на свеста, да. Затоа што во моментот со типот на линеарно проширување како на која ситуација, mm-hmm. значи се наоѓаме како град и како држава, ние немаме многу опции, освен да станеме свесни за да можеме што подалеку од нас да ја држиме заразата. Госпоѓо Арифи, во Скопје актуелна една, веќе неколку дена, една полемика, дали градот треба се кити и дали треба да се дочекува
на клучните плоштади, меѓу кои главниот плоштад во градот Нова година. Каква е ситуацијата со Тетово? Донесовте ли одлука околу тоа дали ќе се трошат пари за китање на градот и ќе има ли некаква централна прослава за Нова година или тоа сепак ќе го избегнете годинава? Значи, ние со години наназад, како администрација, сме биле многу ангажирани со многу културни настани, со закитување на градот и све. Но со ребалансот на буџет што го имавме некаде кон крајот на средината на октомври, сите средства што беа наменети, значи токму за овие работи и китењето на градот и културни настани што мислиме дека го карактеризираат крајот на годината, крајните месеци на годината, значи ги пренаменивме, значи не оставивме веќе средства за китење на градот, затоа што сметаме дека истите средства може повеќе да бидат користени, значи во можностите за евентуално останати инфраструктурни проекти. Предпоставам дека заради тоа нема да има ни дочек за Нова година. Не. Сметаме дека најпрво е поради фактот што на еден таков дочек би имале проблеми да осигурувате да се почитува дистанцата. И како второ, значи тие средства во принцип сметаме дека не треба да се трошат во така. Има попаметна намена. Кажете ми, бидејќи имаме уште 2-3 минути само, а не сакам да ви се заблагодарам, бед да ве прашам околу приватизацијата на туристичките капацитети на Попова Шапка. Колегата Чомовски утре ќе има и тема посветена на тоа. Кој е вашиот став? Беше ли консултирани? Дали уопште треба да ве консултира државата кога се работи за оваа најава дека ќе се приватизира Шапка? Само да кажам дека вие знаете дека јас таму сум повеќе од 40 години на таа планина, практично израснат со моите родители и многу пријатели, така натаму. Шапка се наоѓа во една, Попова Шапка се наоѓа во една не многу завидна ситуација со години наназад. И сега таа полемика дали да се приватизира државни капацитети или не се води долго време. Кој е вашиот став како општина? Значи, апсолутно секако е многу важна ревитализацијата на Попова Шапка. Тоа е поради фактот што е една многу важна туристичка дестинација. И според ако го следиме, тој стариот, старата физибилити студија, апсолутно се работи, значи, за да се ревитализираат капацитетите таму заедно со лифтот, телефериот и други помошни изградби, се потребни околу 150 милиони евра, значи зборувам со стари студии, кои доколку се обноват како студија само можат да покажат дека се потребни повеќе, а не помалку пари. И во таква една ситуација, знаејќи го фактот дека во вакви кризни ситуации тешко дека државата може да изнајде или да одвои еден таков буџет, варијантите, размислувањата, значи кон тоа треба да бидеме, кон тоа треба да бидеме отворени. За волја на вистината, значи не сум видела некој конкретен план од тој аспект, но апсолутно сметам дека може би ќе треба да имаме една ревидирана добра студија за физибилитет, за да после според таа студија да се покаже како најдобро и најкратко ќе се стигне до инвестиција и ревитализација. Дали сте вие инстанца, фактор во целиот процес или сте просто предмет на тоа што го прави државата само како наблюдувач повеќе или помалку? Значи според законите делот на Попова Шапка што е, да кажеме, под држава или под државни институции, како што се хотелите и дел на ски лифтите, значи нормално дека одговорници тие, но треба да се има предвид фактот дека за секој, например, за секоја идеја на формирање, планирање, секако дека од тој аспект, значи
општината ќе биде потребна за да си го даде значи својот ангажман и, придонес. Апсолутно сум сигурна дека сите страни ќе можат да се најдат во една заедничка вистина дека на вистина е потребна ревитализација и на вистина се потребни средства за да се тоа до тоа стигне. И од тој аспект мислам дека имајќи го предвид овој заеднички важен интерес, мислам дека апсолутно може да се соработува. Госпоѓа Рефиф Алемидери-Чум, се надевам дека ќе се чуеме и во близка иднина кога ќе разговараме подетално за некои други работи. Не сте биле одамна гостин во овие сегменти кои што ги имаме подолги за разговори, но, па предпоставувам дека ќе имаме теми наскоро и за тие наши сегменти. Алемидери-Чум, Мирупавши, ми се слушаме повторно, се надевам наскоро. Тесно.